Средно општинско училиште гимназија Мирче Ацев Прилеп прикажува „Тоа сме ние“. Најстарото средно училиште во градов се вика Гимназија Мирче Ацев. Училиштето постои уште од 1945 година и е второ основано средно училиште во Македонија по ослободувањето. Уште од своето основање го носи името на македонскиот револуционер Мирче Ацев, чиј живот завршил на 4 јануари 1943 година. Во гимназијата учат околу 1000 ученици од прва до четврта година. Секоја година се запишуваат околу 250 до 280 нови ученици. Според бројот на учениците, ова е најголемото училиште во градот. Оваа учебна година имаме околу 1000 ученици и околу 70 професори. Мисија. Средното општинско училиште гимназија Мирче Ацев обезбедува образование кое има општо образовен карактер. Врвен принцип на гимназијата е да промовира современа и квалитетна настава со еднакви можности за сите ученици. Визија. Визија на Средното општинско училиште гимназија Мирче Ацев е реализирање на средно образование кое ќе ги задоволува стандардите на воспоставениот образовен систем во Република Македонија и промовирање на европските цивилизациски вредности. Просторни можности. Зградата на гимназијата е прилично голема и има 22 училници, шест кабинети, спортска сала, фитнес центар, четири спортски игралишта, медиотека, библиотека со голем фонд на книги. Сите училници се опремени со компјутери, така што поголем процент од наставата професорите реализираат со помош и примена на ИКТ. Настава. Наставата се реализира според планот и програмата на гимназиското образование. Тоа значи општо образовен карактер. Во прва и втора година сите ученици следат иста наставна програма. Во трета година нашите ученици се определуваат за едно од следниве подрачја: јазично-уметничко, општествено-хуманистичко и природно-математичко. Најголемата предност на гимназијата во однос на другите средни училишта е токму тоа. Не мора веднаш при уписот да изберете и да се определите. Тоа ќе го направите дури во трета година. Тука имате можност да размислите подобро и позрело. Со диплома стекната во Средното општинско училиште гимназија Мирче Ацев имате неограничени можности за упис на факултет, на било кој факултет. Ова се силни причини и полуматурантите да станат гимназијалци. Имено за овие години постоење, од гимназиските клупи излегле многу успешни лекари, правници, професори, артисти, музичари, поети, писатели, инженери, политичари и друг кадар, секој успешен во својата област. Визијата што ја има училиштето не е нешто недостижно. За нашето училиште се вели дека е расадник на прилепските интелектуалци. Гимназијалскиот дух што ги води и инспирира нашите ученици, раѓа нови дела и нуди успех, а воедно и забава. Започнувајќи од патрониот празник и поетската вечер, организирани со огромна желба и љубов, па се до гимназиските музички таленти и единствениот Гимфест, нашите ученици ги испраќаме со прекрасни спомени, организирајќи ја незаборавната гимназиска матура. Is there anyone who ever remembers changing their mind from the paint on a sign? Is there anyone who really recalls ever breaking rank at all for something someone yelled real loud one time? Oh, everyone believes in how they think it ought to be. Oh, everyone believes, and they're not going easily. Belief is a beautiful armor, but makes for the heaviest sword. Like punching underwater, you never can hit who you're trying for. Some need the exhibition, some have to know they tried. It's the chemical weapon for the war that's raging on inside. Oh, everyone believes, from emptiness to everything. Драги матуранти, ми беше огромна чест и задоволство што вечерва бев дел од оваа прослава. Ви посакувам сѐ најубаво, прекрасни сте, сакајте се, уживајте во себе и во вашиот живот и во сѐ она што ве опкружува. Исполнете си ги вашите цели и сите сни што ве сакам од срце, Дани. What puts 100,000 children in the sand? Believe can. Believe can. What puts the folded flag inside his mother's hand? Believe can. Believe can. Драги мои, многу ми е драго дека сум дел од вашата забава од Гимназијата Мирче Ацев во Прилеп. Ви посакувам многу среќа и успех. Искрено од срце, Викторија Лома. Знаењето е сила, знаењето е моќ. Затоа биди и ти гимназијалец.